Dobro utro. Во денешната рубрика посветена на женските теми, ја поздравувам Елена Данева од Сдруженијето Еквалис, со која што сакам да поразговарам за тоа како младите ја сваќаат родовата еднаквост, дали се заинтересирани, дали сакаат да учествуваат во промените на подобро кога се работи за ова прашање и всушност каква е сликата, бидејќи еве на прајдот, на викендот на гордоста што се одржа во Скопје, видовме многу многу млади луѓе, што е позитивна слика, но дали е тоа вистинската слика за тоа како размислуваат младите за родовата еднаквост? Така, прво ви благодарам за ова гостување, затоа што ние како Сдруженије сметаме дека темата млади и темата родова еднаквост е исклучително важна за македонското општество во овој момент и навистина би требало да добива и многу повеќе медиумско внимание, така што благодарност до вас што го правите овој прилог. Значи, во однос на младите и оној тренд кој што ние го обзервираме како младинска организација, во глобала би рекла дека младите стануваат се попрогресивни и дека се забележува еден позитивен тренд кој што е карактеристичен со тоа младите да се чувствуваат се поудобно со својата автентичност, да се чувствуваат послободно да ја изразат својата автентичност и своето вистинско јас, и тоа на вистина сметаме дека е успех и показател на еден напредок во нашето општество. Но да, дали е тоа вистинската слика, односно сега според ова вие што кажувате, излегува дека многу брз напредок се случил, но дали е тоа точно може така? Може би звучеше така, но напредокот за жал според нас е прилично бавен и треба да се работи уште многу. Значи, институциите и власта имаат уште многу работа останато на патот до родовата еднаквост, но и на патот до еднаквоста на сите, особено на ЛГБТ и заедницата, затоа што ете и тоа го спомнавме. Има уште многу што да се работи и работите би требало да се одвиваат уште по-забрзано и по-интензивно, затоа што има напредок, но може би треба да биде побрз. Секако дека има млади кои што нели се уште, да речеме, не се толку прогресивни и им треба уште време, нели, да се адаптираат на слободата кон која што се стремиме, но би рекла дека во генерала младите стануваат се попрогресивни и забележуваме еден таков позитивен тренд. Еве, например, викендов што помина, ја имавме парадата на гордоста, втората парада на гордоста, помина преуспешно и навистина фасцинантно. Ние како младински работници и работнички постојано обзервираме 24/7 што се случува, нели, кај младите што се околу нас, и она што можевме да го забележиме за време на парадата, односно пред самиот старт, кога беше периодот за регистрација, сите оние учесници на парадата кои што пристигнаа први беа токму млади и навистина очигледно млади, може би некои си 18-19 години вака од окон или колку што може да се процени, и навистина тоа не израдува и ни даде многу надеж да видиме дека младите се чувствуваат храбро и се осмелуваат да бидат автентични, да бидат свои и да ги побараат своите права и да побараат еднаквост од ова општество. Добро, кога се работи за родовата еднаквост, тоа е малку едно покомплицирано прашање. Еве, вие во сите ваши различни активности со младите ја актуализирате и темата на родовата еднаквост, врз основа на она што го наблюдувате, како што велите, Елена, меѓу младите, и например податокот еве што би го кажавте дека во сите овие младински организации на раководните или на водечките позиции се момчињата, не се девојките. Да, она за што да би сакале да потенцираме е дека родовата еднаквост има уште долг пат да се оди кон она што го посакуваме.
дури и во однос на, на целото општество, значи секаде доминираат мажи, кога зборуваме и за возрастни лица, но и кога зборуваме за младите. Така што ние како организација се обидуваме да го некако размрдаме тој тренд и да ги охрабруваме младите девојки и жени да се вклучуваат во активности кои што можат да ги нели донесат на лидерски позиции, затоа што во македонското општество очигледно очајно ни требаат жени на лидерски позиции. Ако нели ја гледаме состојбата во политичката сфера, во јавната сфера општо, има недостаток на жени во лидерски позиции. Затоа ние во периодов што следи ќе организираме. Дали сте свесни, извини. Да. Дали сте свесни младите луѓе, тоа е многу интересно да се знае, иако повторно не може да се генерализира, тука многу фактори влијаат од кои градови и така натаму да не ги редиме, тоа се навистина повеќе. Но дали се свесни, дали се заинтересирани за тоа што значи родова еднаквост? Би рекла дека стануваат се посвесни. Да, тешко е да се генерализира, затоа што немаме некое конкретно истражување на кое што би можела сега да се повикам во однос на ова прашање конкретно, но стануваат се посвесни. Еве, јас веќе неколку години работам со млади, како младинска работничка, и можам да согледам дека благодарение на тоа што веќе и во медиумскиот простор темата за родова еднаквост е се поприсутна, а и многу организации веќе се почесто и се поинтензивно и се попроширено работат на промовирање на родовата еднаквост, можам да констатирам дека моите обзервации лични покажуваат дека кај младите веќе почнува да се појавува некое разбирање и сваќање за тоа што значи родовата еднаквост, и дека родовата еднаквост не значи борба против машкиот род или пол, и дека всушност значи вистинско ослободување на жените и вистински создавање вистински услови за младите девојки да можат да напредуваат во кариерата особено, и да можат да се чувствуваат слободно, да бидат своји и да го учат и работат она што го сакаат. Да. Така што се има напредок во однос на разбирањето и сваќањето, но повторно ќе кажам, има уште многу што да се работи, затоа што многу настани, еве и во изминатава година, покажуваат дека се уште нема доволно разбирање зошто е потребно да ги охрабруваме младите девојки. Еве, се уште има луѓе кои што не можат да сватат зошто имаме квоти во парламентот, например. Затоа што доколку не би постоеле тие квоти, веројатно би се вратиле на ниво каде што повторно мажите би доминирале во голема мера во самиот парламент. Така што тие квоти нема да ни бидат потребни кога вистински ќе дојдеме на ниво каде што на вистина сите не го гледаме родот и не го ставаме родот пред компетенциите и на вистина им овозможуваме услови на секоја единка во општеството да расте, да се развива и да биде, нели, да има простор да биде активна чинителка во општеството. Да, а тоа не само за жените, туку и воопшто за целата слика на едно општество, за степенот на демократичност во едно општество, кажува многу токму степенот, нивото до кое што е дојдено во родовата еднаквост. Во таа смисла, вие сакате и да организирате сега обуки за младите луѓе кои што точно се занимаваат со овие прашања, што се показ за демократичноста во едно општество. Токму така, да, бидејќи ние веќе работиме од самото свое постоење на родова еднаквост и на поттикнување и охрабрување на младите девојки и жени, она што следува како активност во рамките на програмите на Еквалис е обука на која што ќе работиме на
учење за демократија и учење за младинско учество, што значи младинското учество во представничките тела кои што се релевантни за младите, со фокус на представничките тела на средношколците и средношколките. Така што во рамките на оваа обука особено ќе се фокусираме на феминистичките перспективи, односно ќе работиме на тоа како девојките, младите жени да се вклучат во тие представнички тела на средношколците и средношколките и тоа на полидерски позиции. Например, ние моментално имаме Унија на средношколци, конечно, и тоа е супер, го гледаме како многу позитивен феномен и соработуваме со Унијата истовремено, но и во соработка со Унијата и во соработка со некои училишта ќе работиме на тоа како и во самата Унија, но и општо во останатите представнички тела на средношколците да се вклучат повеќе девојки на лидерски позиции. Например, моментално Унијата има многу девојки кои што ги представуваат своите соученици и соученички во пониските нивоа, но се уште недостасува да се вклучат нели во лидерските позиции. Унијата се состои главно од многу прогресивни средношколци и средношколки, така што нашата соработка оди на вистина кон вистинска насока и се радуваме за тоа, затоа што овие средношколци и средношколки кои што денеска се дел од таа Унија и денеска се председатели и председателки на класови, утре можат да бидат идните лидери и лидерки во македонското општество. Токму тие денес млади, утре можат да бидат пратеници и пратенички во македонскиот парламент. Можат да бидат министери и министерки, можат да бидат надежно премиерки, нели? Со оглед на тоа дека се уште не сме имале премиерка во државата, тоа е идеалот кон кој што ние вистински се стремиме. Така е, и уште многу е важно, се разбира, уште колку што се помлади луѓето, толку и побрзо и поубаво е да го да сватат што значи таа родова еднаквост, дека тоа не е некој баук и борба против мажите, како што рече ти. Елена, многу ти благодарам што беше гостинка во нашето студио. Сигурно ќе се видиме повторно. Вие сте многу активни. Работите на разни полиња поврзани со младите. Благодарам што сте еднаш. Ви благодарам и вам.